Здраво, ова е 300-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Dream Scenario на Кристофер Боргли, во кој станува збор за Пол Метјус, кој го глуми Николас Кейдж, фамилиарен човек кој е професор на факултет по еволутивна биологија, кај кого тлее анксиозноста од анонимоста, која секојдневно го нагризува, додека неговите колеги добиваат публицитет. Еден ден осознава дека од неадеж се појавува во соништата на илјадници луѓе, и тоа во прилично банални и невпечатливи ситуации, додека ги наблюдува нивните луцидни креации, без да интервенира во нив, само поминува и не баш многу заинтересирано обсервира однатре сонот. Таа невообичаена појава му ја обезбедува толку многу саканата популарност и одеднаш го добива вниманието и со своите студенти и со непознати кои ги поминуваат соновите со него, вклучувајќи една девојка која има интимни односи со него во нив, кои во мигот кога ќе се обидат да ги спроведат и во реалност, ќе започнат сните на мнозината да се претвораат во кошмари, правејќи го Пол човеколико чудовиште кое е агресивно во туѓите сонови, напаѓач од кој ќе се плашат сонувачите од средба со него во реалноста, иако тој на никаков начин не е инволвиран во сонетото, наводно. Тука славата се преобразува во масовна хистерија и омраза и Пол поминува низ ригорозен процес на модерно канцелирање кој ќе има сериозни последици по неговиот приватен и професионален живот. Иако немаме јасно повлечена паралела помеѓу туѓата подсвест и однесувањето на свеста на Пол, ќе си земам слобода да се послужам со механизмите на психоанализата за да ја оквалификувам неговата репресија, дека си има најдено механизам за реализирање во туѓите сни, така што неговите фрустрации и анксиозности понираат на рамниште на туѓи сновиденија. Ова е моја проекција, силогизам, а не аксиома, затоа што вчера не ми се појави режисерот во сон за да ми каже што сакал да каже во делото. Кревкоста на егото на Пол е проминентна во филмот, како и потребата на овој евримен да биде погледнат и слушнат, како една валидација од другите за неговото значенско постоење, иако е на милост и на немилост на студентите, разработувајќи го наративот кој исто така беше присутен во претходниот филм на Боргли, односно болната потрага по слава и неможноста да се помери со фактот дека ликот не може секојаш да биде во право и да биде по негово, и секако дека недобивањето на вниманието го прави екстремно несреќен, затоа што се оддалечува од сликата за себе си која сака да ја проектира, ниту пак може да влијае како ќе биде проектиран и погледнат од другите. Во денешно доба, за жал, луѓето поминуваат повеќе време со проекциите кои си ги создаваат за другите, отколку во нивното физичко присуство. Морален релативизам преовладува во пространството на сонот, ослободен од конвенциите на филмската реалност, иако манифестира реперкусии во неа. Однесување аналогно на активноста на социјалните мрежи која има последици во реалност. Во прашање се тегобите од настанувањето вирален, односно интернет славата која подразбира изложеност на сеопшти неоправдани критики и снесување на одговорност за сопствените одлуки, како и актуелното модернизирано линчување и горење на вештерки на клада, односно популарното канцелирање во кое се одзема на некоја личност правата за достоинствен живот, со оглед на тоа што недокажливо е дали Пол може да интервенира во туѓите сни или само ќе биде обвинет за тоа што ќе сноси последици на таа сеопшта недобронамерност. Во секој случај, дава филмот силен коментар за актуелни и идни проблематики, допирајќи дури и до идејата за плагиаторството во општеството на спектакл кој сака експедитивно да воспее идоли и да ги сруши за миг, без разлика дали се стекнува масовна слава преку меме или рилс. Да се биде славен поради незначајност, налик сите денешни инстант звезди на дигиталните пространства, кои стравуваат од утрешната ирелевантност. Кейдж во едно интервју ја поистовети славата со обложување, со што се согласувам, но ќе додадам дека славата е дрога на 21. век, посебно во инстантен облик. Не смее се занемари улогата на прдежот во една круцијална сцена во филмот, кој може да се мери со конкурентните во The Lighthouse и The Master. Непомирливоста на ликот со позицијата во која се наоѓа во туѓите сни фрла само бензин на веќе пламнатата фрустрација кај Пол, затоа што иако сонот е симулакрум на нечија туѓа подсвест, неговиот дериват се реперкусиите за Пол во реалноста, рецидиви кои не моќене да ги промени. Сонот за некого може да биде ескапизам, но за некого се претвора во заробеништво. Пол е централниот лик во делото, во кое има изобилие на споредни ликови, но нема антитежа на Пол, самиот си е ковач на сопствената пропаст, давајќи
давајќи предност на славата која ја плаќа со семејството. Стравична дистописка идеја е засадена во овој културолошки феномен на паралелно проектирање во мноштости, која секако дека ќе биде злоупотребена од мрзеливи хипстери и опортунистички корпорации преку имплементирање на сублиминални рекламни видеоспотови за продукти кои би сакале компаниите да ги купите, инвазивно рекламирајќи ги и на сон, што сведочи за можноста за манипулирање на туѓата подсвест со нормализирање на патувањето во туѓите сни со помош на Кроненберговиот уред на рака, кој да беше употребен во Existence или Crimes of the Future, ќе беше органски направено човеколико месо. Боргли одлучува да го заврши филмот на една меланхолична нота за ликот кој чезнее да се појави во сонот на сопругата, токму во тоа енорно сако на Дейвид Бърн, кој е препознатливо од култниот музички филм Stop Making Sense, да биде нејзин спасител, односно да ги задоволи нејзините сонети потреби, што ме онеспособен од тоа во реалноста, која има создадено ненадменлив јаз во нивната врска. Недостижната љубов станува исполнителна во сонетите пространство. Самиот Кейдж не се плаши да се препушти на автореферентната метафикција во постмодерниот филм како во The Unbearable Weight of Massive Talent, и кога го ангажирате него за филмот, мора да сватите дека опрашање е талентиран актер кој колку што може да има уникатна прекумерна експресија, толку може да предизвика очудување со самото негово резигнирано појавување во кадар, појава, односно способност која и тоа како им е јасна на авторите на филмот. За актерот, кој за мене е модерен еквивалент на експресивните актери од немата ера на Холивуд. Кейдж во реалноста е свесен дека е предмет на мемиња, така што има доста рефлектирање и поистоветување со себе со ова незавидна ситуација во која е затекнат Пол. Точно е дека снима хиперпродуктивно, по 6 филмови годишно, и имаше една невпечатлива фаза од кариерата во 2000-тите години, кога се појавуваше во незапамтливи детективски улоги, меѓутоа кога започна да ги прифаќа предизвиците да глуми атипични ликови и да ги восприеми надреалните и абсурдни крволочни сценарија, снима филмови кои не се забораваа штом се погледнат, како што беше последниот од него кој го рецензира во видеологија, Пиг. Исто така не е далеку од ликот на Джиамати за кој ви говоря во рецензијата на The Holdovers, само што не е толку строг професор, најверојатно и нема пандан кој би го предизвикал од останатите ликови. Иако првично е планирано Ари Астер да биде режисерот на овој филм, со Адам Сендлер во главната улога, тој филм би се разликувал од оваа творба, па сметам дека е паметна одлуката од страна на A24 да се ангажира Боргли да режира, да остане Ари Астер како продуцент, кој го повикал Кейдж да се приклучи на проектот како негов предводник пред камерата, со оглед на тоа што е склон да глуми во бизарни филмови, знае кои се квалитетите на абсурдизмот, со оглед на тоа што глумеше во Adaptation, филмот на Спайк Джонс од 2002 година, од кој црпи голема инспирација Боргли, како и надреалните призори кои сме навикнати да ги гледаме во филмовите на Чарли Кауфман или пак филмовите на Џорџ Палфик, Квентин Дупие, Джоселин де Боер, Лео Скаракс, Майкл Гондри, Карлос Рейгадес, како и филмовите на Джим Хоскингс. Кейдж, кој станал популарен во Кошмарите на французите, дури и ја презема улогата на Фреди Кругер за време на фотосесијата со ракавицата со ножеви, оружје кој е синоним за прогонителот во соништата, така што постојачка е таа аналогија со хорор антагонистот, со жанровската синтеза помеѓу комичните, стравичните и мелодраматичните начела, проткаени со очудувачки инстанци на абсурдниот надреален филм. Најпросто кажано, се што допрел Ари Астер се позлатило, па неговиот бос и најден неразбран другар, налик Пол. Само да ја напоменам паралелата, која се однесуваше на прашањето пред една деценија на веб страницата дали сте го сонувале овој човек, каде се тврдеше дека илјадници луѓе го сонувале неговото појавување во колективниот сон, за на крај да се дојде до заклучокот дека прашање било само маркетиншки трик за промовирање на веб страница и поигрување со концептот за создавање на масовна хистерија и урбани митови во 21. век. Исклучителниот директор на фотографија за кој ви говорев во видеологија кога ги рецензирав Pieces of a Woman, After Young и Sick of Myself, Бенџамин Лоеб, кој го кадрира Кейдж во осветлени интериери во реалност на филмот, а во екстериери го снима исклучиво кога се наоѓа во туѓите сни и представува поголема закана во широките планови отколку во крупните за сонувачите, и во сонетото пространство се иземаат деталните прикази на предметите во околината, минорна дистинкција која е потребна за установување што е сон, а што е реалност, со оглед на тоа што се одвиваат понекогаш на исто место. Визуелната текстура се должи на фактот што филмот е снимен на 16 мм филмска лента со Арифлекс на моје големо задоволство.
Музиката е компонирана од композиторот на Хр и Посесор Овен Палет и во неа преовладуваат чинители од летаргична провениенција, достигнати со помош на партитурите на пијано и оркестрациите, каде доминира годачката свита и дувачките инструменти со неколку кратки композиции, наменети за иницирање на тензичност и исчекување, но во главно е опрашање прилично класична примена на оркестар во филмот, кој има поголема резонанца да ги долови неискажливите емоционални јадежи на Пол, отколку да делува исклучиво на засилување на амбиенталноста на делото. Самиот Боргле го монтира филмот, што значи дека ја презема одговорноста за доловување за цртаниот конзистентен тек на действието и жонглирањето со тоновите на творбата, кои мора да се дозираат, за да се зачува интегритетот на апсурдот и да се внимава да не се замине во бурлеска, од која нема враќање, затоа што под комичните прикази се наоѓа еден слој на таговни емоционални состојби, разочарување, несреќа и незадоволство на протагонистот, кој не е задоволен во својата кожа, па ова телепортирање во туѓите сни е добар повод да се излезе надвор од пространството на кожниот затвор, баланс кој успева да го прегне Боргли според мене. Норвешкиот режисер Кристофер Боргли, кој живее и работи во Пасадина во Лос Анџелес, веќе беше застапен во видеологија со неговиот претходен игран филм Sick of Myself, епизода во која ви говорев за неговите кратки творби, во кои ги истражува димензиите на апсурдот и како што го употреби краткиот игран филм, во кој е застрелан насреде интервјуто за да го промовира Sick of Myself, така сними краток филм за режисерот кој е интервјуиран, исто така од Ал Ворен додека спие, во кој е приклучен преку уред на главата со звучник, низ кој може да го слушнеме одвивањето на неговиот сон, кому му се појавува продавач на ножеви, со кого започнува сексуална ескапада, барем од тоа што може да го наслушнеме. Тоа не беше единствениот краток филм кој го снимил меѓувреме, затоа што го режираше и филмот Вилјам Дефо, филм за кој додека разговара со Грир Коен, не може да се сети на името на актерот, што ќе ескалира до екзистенцијална криза, што не е многу поразлично од миговите кога и мене ќе ме замрзне мозокот и упорно одбивам да го побарам името на кое не можам да се присетам на интернет, затоа што сакам да започнам да верглаат вијугите во мозокот. Во сите негови филмови прави сатира на модерното живеење, ставајќи го под лупа рекламирањето и неговото манипулирање на масите, како и потребата да се стекне слава, па макар и на 5 минути под рефлекторот да се привлече вниманието на аудиториумот во глобалното село. Очигледно дека ликот во неговиот филм не сака да биде повеќе зебрата, која сака да се изгуби во стадото. Сметам дека недоволно искористен потенцијалот на луцидните сни кои метастазираат во кошмарни мачилишта, затоа што безгранични се можностите за измачување на душата на сонувачот, што можеше да биде доведено до екстрема, наместо да застане на сугестивно насилство, затоа што има Боргле огромно пространство за играње при производството на страв, по кој ќе се памти филмот, а не само поласивниот сон кој се реимагира во реалност. Како што не може да пренесете со збор стравот кој го чувствувате во сонетите кошмари, така и овој филм нема да може да ги убеди сите гледачи да го сватат сериозно во баналниот свет во кој што живееме. Филмот имаше својата премиера на фестивалот во Торонто, започнувајќи есенската сезона на проекции на Fantastic Fest, Цирих, Гент, Чикаго, Сидже, Стокхолм и Night Visions во Финска, доби номинации за сателити и глобуси, за жал не успеа да дојде до номинација за Independent Spirit, а со оглед на бизарната инвентивност на делото, не очекувајте да стане овој филм оскаровец, затоа што од Академијата нема смисла за абсурд, а уште помалку за црна комедија. A24 го продуцираат филмот и се најдеа нивната новообразувана соработка со HBO Max за објавувањето на нивните филмови на оваа платформа, како што нивниот конкурент Neon го прави тоа на Hulu. Филм за очудувачкиот процес во кој на еден обичен лик му се случуваат необични и необјасниви телепортирања во туѓи сни, кои во зависност на неговата емоционална состојба многу лесно може да се престорат во неконтролливи кошмари, проектирани од подсвеста на сонувачите, што и правеле вие доколку сте предмет на колективното несвесно. Ако морам да го евалуирам, тогаш Dream Scenario од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 300-тото издание на дигиталната архива видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и познатите рецензии на виртуалната полица. Ја користам ова прилика во последната епизода од сезоната да ви се заблагодарам од се срце за досегашното внимание во изминатите 6 сезони на емисијата, со надеж дека ќе оправдам вашата доверба и во наредната сезона. Поздрав!